течат подготовките за организирањето на матурската вечер на матурантите од двете средни кочански училишта. На гимназијата Лјупчо Сантов е закажана за 18 мај во ресторанот Амор, а на другото средно училиште Гошо Викентиев на 19 мај во хотелот Градче. Матурантите организирано со класните раководители ќе влегуваат во училиштето, каде што ќе го одржат последниот класен час. Пред заминување на прослава во рестораните, ќе продефилираат на летата сцена на Центарот за култура Бели Мугри. Оваа година матурската забава за учениците ќе се одржи на 19 мај, петок, традиционално сме на Брана Грач. Како и минатите години, предвидени се одредени активности околу реорганизацијата на матурската вечер, традиционално, значи, дефиле во градскиот парк, значи, покриениот дел позади Домот на културата. Учениците довагат на класен час, се уште не е дефинирано времето кога тоа ќе се реализира, довагат на класен час, се фотографират, така дотерани сите, лични надвор пред училишната зграда, понатаму со автобуси заминуваат во градскиот парк, на дефилето, како и секоја година, на истиот начин како што го организира. Да го обележиме тој свечен ден кога учениците од завршната година завршуваат, нели, со 4-годишното образование во нашето училиште. Планиран е 18-ти, т.е. во четврток, прославата ќе биде во хотелот Амор. За повеќе детали околу начинот на организација и времето во кое што ќе бидете поканени, ќе добиете официјална покана од нашето училиште. По краткото дефиле на летната сцена околу 20 часот организирано со автобус, заради поголема безбедност, матурантите ќе се упатат кон рестораните, каде што ќе опрослават полнолетството.